Шест лица се повредени во сериозна сообраќајна несреќа што се случила околу 4 часот утринава на крстосницата меѓу булеварите Партизански одреди и 8 септември. Во незгодата учествувале дури 4 возила: Audi A6, Mercedes C200, Opel Astra и Fiat Linea. Повредените при несреќата со возила на брзата помош биле пренесени во болница, и тоа патниците од Audiот и од Мерцедесот во 8 септември, додека патниците од Астрата во ургентниот центар. Токму овие двајца, возачот и сопатничката во Астрата, се и најтешко повредени. Како што информираат од ургентниот центар, девојката, родена 1991 година, била примена со тешка телесна повреда на вратниот рбет, односно скршен вратен пршлен. Таа е префрлена на клиниката за травматологија. Возачот пак, кој е истото годиште, по извршените диагностички изследувања, е префрлен на очната клиника. Таму ќе му бидат извршени дополнителни испитувања и третирање на повредите, односно раните здобиени во пределот на очите. Поради сериозноста на сообраќајната несреќа, уништен е и семафорот на крстосницата, поради што сообраќајот на ова многу прометна крстосница се одвива со потешкотии.